Чека, дай да видим за Пикачу да се осигуряме. Цара, цар, цар, цара, цар, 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 цар. Добро вечер, драги приятели, драги неприятели. Добро дойдовте во нашето ново видео, ова е Мандела ефект 2. И штуца. Ова е Стефан Миленков или познат во младината како Стефан да Леопард. Јас сум многу не сум запознаена со Мандела ефект 2, односно со другите ефекти. Така да ќе ве препуштам во рацете на најискусниот досега во Македонија, па и пошироко, Стефан Миленков! Тие што не го гледавте првиот клип Мандела ефект, гледајте го. А линкот ќе го имате во description. Па значи за тие што не го гледавте Мандела ефект 1, гледајте го за да знаете зашо спориме сега, да не се повторуваме, да не се објаснуваме пак и нема да се објаснувам зашо го носам ова, зашо го сакам. Втори пример и Мандела ефект имаме 3, односно првиот ми е Пикачу, вториот ми е дел од Star Wars, кој што ни јас ни Изабела не го гледаме, не сме така, мислам, не сме љубители на Star Wars, ама знам дека има луѓе што се. И третиот е Фала Изабела што ми остави сам. Се земам сок. Така. И третиот е за песната We are the champions, од не знам кој бенд. Првото што го кажав е Пикачу, стани и мене. Односно, како го памтиме Пикачу? Значи, Пикачу... Иначе, само да кажам, јас во ова видео ќе кјутам и ќе пијам сок, пошто штуцам, не сум запознаена со ефекти, и само ќе ми правам друштво. Ке да. Ја вам говна у позадина. Точно, точно. Значи, Пикачу, сите го знаеме кој е Пикачу, барам за тоа сме доста запознаени, знаеме како изгледа. Некои го памтат Пикачу со на крајот на пашката дека има црно, барам ја така го памтам. Или дека... Пикачу, те бирам тебе! Или... или дека има две црни ленти или две кафеави ленти. Доколку го изгуглате Пикачу и барате како изгледа Пикачу, Пикачу нема ништо на опашката, значи цело мое жолто. Нема, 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 нема ништо, цело мое жолто опашката, тоа е уствари. Вториот ефект што ете гледате, ништо нема Пикачу. Доле има малце кафе, ама горе имаше. Горе имаше црно и ја така го помнам. Вториот пример е она што го кажавме од Star Wars. Односно делот најскандалозниот, нај не знам како. Дом. Па што и дел каде што Дарт Вејдер му вика на Лук, Лук, I am your father. Значи сите го памтиме така, сите го знаеме. Мислам и јас не сум го гледал, ја го знам тоа така. Не. Значи Дарт Вејдер никогаш не вика Лук, I am your father, туку вика No, I am your father. И последниот пример, се надевам дека Изабела ќе има доста материјал да го искористи за да го направиме клипов како што треба, затоа што публиката зад камерата многу спори, фала многу пак не има. Има чути од преска. А ја шо реков? Значи, последниот пример, односно песната We Are The Champions, и сега ова може е така да се запрашаме баш дали така, затоа што сите го памтиме We are the champions of the world. Така завршува, така завршува. Не, не завршува така, никогаш нема We are the champions of the world. Са изнервира. Ми звони телефон. Океј, дечки, вајда нешто ќе склопам од видео, не, сигурно ќе склопам нешто, ви благодарам што не станете и очекувате го нашиот следен клип. Фоловете ме на Инстаграм.